Повелете, прашање? Уште еднаш ќе го повториме нашиот јасен став дека барањата и предлозите на ВМРО-ДПМНЕ се неискрени и претставуваат едно условување и се одраз на нивниот страв, како што кажавме, и од работата на градоначалниците, кои што навистина во изминатиов период видовме многу јасно дека не се спремни да одговорат на потребите на граѓаните и дека не знаат да раководат со општините кои што ги доби ВМРО-ДПМНЕ. Како, на пример, јас би посочила неискрената намера каде може да ја забележиме на ВМРО-ДПМНЕ, е дека тоа е партијата која што во изминатиот период, ако се сеќавате, ги блокираше предлог измените во изборниот законик во однос на една изборна единица со околу 3000 амандмани, а деновиве гледаме дека тоа е партијата која што со притисоци и со закани и со уцени се обидува и да врши притисок врз помалите партии кои што се во коалиција со СДСМ. СДСМ уште еднаш повторува дека е против предвремени парламентарни избори и дека сметаме дека оваа влада ќе биде влада до 2024 година, затоа што граѓаните и тоа го заслужуваат, односно заслужуваат пред нив да се однесуваме одговорно и да одговориме секако на сите предизвици кои што се во однос на енергетската и здравствената криза. Во ред, благодарам.